партия. Разкинато е нормалното ткиво на обичният човек. Едни се лево, други се десно. Брат со брат не се сака, приятел со приятел не се сака, комши се мръзат. Ова е селската кафана или селската продавница во село Маково, во срцето на Мариово. На 21 февруари ова година, некаде околу 13 часот и 30 минути, на оваа маса позади мене, почитувани гледачи, се случува класично политичко убиство. 83 годишниот Ристе Стојановски беше до смрт претепан од неговиот внук Раде Ристевски. Причината е политика. Едниот е симпатизер на СДСМ, вториот е симпатизер на ВМРО-ДПМН. Дојдовме тука на лице место да го поставиме прашањето: дали вреди за политика и за политички кризи луѓето да се убиваат помеѓу себе? Луѓе, зашто ескалира сега? На прво место е стравот. И несигурността. Значи, ние имаме всаден страв во нас. Генетски не од сега, не од сега, од сите векови на назад. Во Центар, понеделник, 22 часот, на канал 5 телевизија.